колку она што треба да го направи Македонија како обврска, промената на Уставот, може да се случи во овој мандат на Собранијето, не овој мандат, туку до крајот на оваа година, такви се роковите. Дали е единствена пратеничката група на СДСМ и на мнозинството по ова прашање, со оглед на фактот што потребни се 80 пратеници за гласање, за отварање на Уставот и промена на Уставот? Така е. Пратеничката група на СДСМ е единствена околу тоа прашање, односно околу уставните измени. Јас на вистина се надевам дека секој еден пратеник, бидејќи таму се одвива во Македонското собрание целиот и би се одвивал целиот процес, ќе биде на висина на задачата за исполнување на стратешките цели на државата. Многу значаен моментум е тоа за сите нас како општество и за нашата иднина. Гледаме изминатиот период дека од најразлични страни се појавуваат одредени ретроградни елементи кои што може би не им одговара тој процес, но сум речиси сигурен и убеден дека секој еден пратеник ќе покаже дека интересите на државата, обезбедувањето на европската иднина на државата, која што во голема мера ќе ги поправи, посебно при процесите и на преговарање и на отварање на поглавијата, а да не зборуваме и со самото членство во Европската Унија, дека институциите на системот пред се, она што е многу значајно за сите нас, функционирањето на правната држава, ќе биде доведено онака како што секој еден просечен... Да, но и со